Во организација на Музеот Теракота од Виница на ден 5.11. започна археолошките истражувања по пат на рекогносцирање на локалитетот кој се наоѓа на локацијата катастарски нотирана како Кременик во атарот на село Драгобраште во општина Виница. Истражувањата се вршат под раководство на стручна екипа археолози во следниот состав: Јулијана Иванова и Благица Стојанова, археолози од Виничкиот музеј, и Илинка Атанасова, археолог, кустос советник во Археолошкиот музеј на Република Македонија. Музеот Теракота за прв пат го регистрираше овој локалитет во 2013 година и според првичните сознанија добиени по пат на обсервација на површинскиот движен материјал, беше утврдено дека се работи за локалитет од периодот на енеолитот од петиот милениум пред новата ера. Во месец ноември се планира да се направат пообемни истражувања на поширокиот простор со собирање на колку што е можно повеќе податоци, со цел да се определат основните параметри за локалитетот, како што се карактерот, обемот и времето. Со понатамошна научна обработка на добиениот материјал се очекува да се добие база на податоци кои би биле во насока на превземање на евентуални понатамошни истражувања. Истражувањата на локалитетот Кременик се проект од национален интерес, финансиран од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Виница.